Сликовницата треба да одговара на твоето дете, не само да има убави слики. Ако сакаш сликовница што ќе го поттикне говорот, важно е да одговара на возраста, интересот и начинот на кој твоето дете моментално комуницира. За помало дете, често подобро е сликовницата да има тврди страници, јасни слики и малку текст. За дете што веќе покажува, имитира звуци или има интерес за одредени теми, одбери сликовница со ситуации што ги препознава од секојдневието. Тоа може да бидат животни, возила, храна или игра. Сликите треба да бидат јасни и реално прикажани, затоа што детето полесно препознава, покажува и поврзува збор со нешто што веќе го знае. Сликовницата не служи само за читање. Преку неа детето гради љубов кон книгите, слуша нови зборови и дејствија и учи како се поставува прашање и како се одговара. Но најважно, сликовницата создава момент за комуникација меѓу вас. Пиши „сликовница“ во коментар и ќе ти пратам кратка листа што да провериш пред следното купување во книжарница.